конечно телевизиска програма на македонски јазик и во Албанија, но не на државната радио-телевизија, што со години го бараат македонците и го сметаат за нивно легитимно право, туку во Корча. Се вика Телевизија Кристал. Телевизијата всушност постои 10 години, но сега под наем ја имаат македонци. Извршен директор е Васил Стериовски, а за програмата се грижат уште петмина млади македонци. Емитуваме се, македонски програми, филмови, документарни, македонски народни приказни, песни македонски. Земаме продукција од македонски медиуми од Македонија, но набрзо ќе почнеме и со свои емисии, своја продукција. Според него, медиумот покрива простор од околу 200.000 потенцијални гледачи. Тој не крие дека поради големиот број македонци, локалните албански медиуми ги губат слушателите, па во нив гледаат сериозна конкуренција. Локалните медиуми што се во Корча, они сметаа како конкуренција и почнаа и тие да пуштаат македонски песни. Значи, ова беше позитивно. До година, кога ќе треба да ја продолжат дозволата за работа, се надеваат дека ќе имаат и нова, посовремена опрема и предавател со поголема моќност, како и свои студија во Тирана и Елбасан. Во тоа, велат, може да им помогнат и македонците од диаспората, како и македонски бизнисмени од Македонија и од Албанија.